по сето тоа што се случи во Македонија, по сите објавени бомби, затоа што сите системи сигурносни, правни се паднати во Македонија, ние сметаме дека на Македонија и треба еден нов договор на сите граѓани. Значи да седнеме, да отвориме процедура за редефинирање на државата. Без не во војни услови, без притисоци, да започнеме еден процес за да изградиме една нова, стабилна и развиена држава. Каде што албанците ќе имаат свој устав, ќе бидат уставетворен народ во оваа држава. Во нашите пропагандни материјали, ние сме поставени услови како треба да се протестира. Секој кој ќе дојде е поканет и треба да се придружува на условите кои ние сме ги одредили како организатори. Сите тие кои излегуваат од оваа агенда, за нив ние немаме никаква одговорност. За начинот на кој ние сме го одредили правилата на организација на протестот, за тоа ние држиме одговорност. Но со тоа што постојано повикуваме на мирен протест без никакви инциденти, мислиме дека е на сите име јасно дека не сакаме никакви инциденти. Сакаме да се слушне нашиот глас. Сите кои ги слушат овие барања кои ги просидавме денеска тука, сите кои мислат дека можат да се најдат тука, можат да дојдат и се добродојдени. Но под правилата кои сме ги одредиле за организација на овој протестен марш. Значи, сите граѓани се добродојдени.